храната не е воопшто сметана од нас православните како зло. Па сега многу луѓе ќе речат, јас не сум убил, не сум украл, тоа е доволно, храната нели не внесува зло во нашите усти. Меѓутоа, постот е дисциплина. Вие знаете дека секој спортист има одреден режим на исхрана, на функционирање, на одмор и така натаму. Не случајно и Христос пред почетокот на својата дејност, на својата мисија, тој првим пости 40 дена во пустината. Иако е без грев. Што многу пати луѓе кои што доаѓаат во црква и кои што постат, кажува дека добиле приметба од нивните блиски, зошто постиш толку ли си грешен или зошто одиш во црква толку ли си грешен. Баш напротив, најстрого постеле оние кои што се скоро и без грев, светителите. Христос е без грев во целосна смисла на зборот, а тој не јадел и не пиел. И најмалиот грев е погубен ако го живееме како нормален, како некој кој што одговара на нашата природа. И најголемиот грев, ако го осознаеме дека е причина за да не бидеме во близина на Бога и да не ја чувствуваме таа љубов, и најголемиот грев, ако го ќе се покаеме за него и почнеме да правиме дела спротивни од него, постои можност за спасение. Во овој великопостен период, црквата, токму за да можеме да дојдеме до таа состојба на тие познанија, одредила недели кои што првин се пред постот подготвителни и за време постот не воведуваат во таа тајна и на откривање на Божјата волја, и на тоа како делува неговата љубов врз нас кога ќе сгрешиме, како да се искачиме кон таа висина на познание на тие работи. И затоа е битно, многу е важно тој циклус на литургии, или секоја недела што си ги има, да ги посетуваме. Зашто и постот, и молитвата, и нашиот духовен живот не се само наше дело, само на нас нешто да ни користи и ние да добиеме некаква награда за тоа. Животот на секој еден христијанин е заедничко дело во црквата.